Јас спаѓам во поколението кои поголемиот, повеќе од половина од работниот стаж сум го поминал во тој, како што го викаме, стариот систем. И годините, почетокот на 90-тите години и 92-а, што се поврзува со заокружувањето на процесот на создавање на независна држава во Македонија, меѓу кои спаѓаат, меѓу не толку, не само символично, кои суштинско и монетарното осамостојување, што во случајот имаме и со воведување на домашна валута, денарот. Па ако се вратам назад, што во тоа време сме очекувале, а и еве јас сум меѓу живиот и оно што доживеав и 30 години да поминат и во новиот систем, се надеавме дека влагаме во плурализам, во политички систем, плуралистички, повеќе партиски, со пазарна економија, приватна сопственост и сме мислеле дека со тоа дефинитивно тргнуваме во еден пат позитивно движење и јер ни било тоа и идеал претходно. Меѓутоа, сведочиме денеска дека сето тоа не било доволно, нити било, нили сме биле во право што сме очекувале. Македонија, кога требаше да ги преземе овие чекори на осамостојување, поготово монетарната власт, може го спомнуваат се, да има резерви државни, овај, девизни резерви од само 42 милиона долари во тоа време. Па сепак луѓето се надевале дека сето тоа ќе биде во нареден период, ќе се движиме во правилна и позитивна насока. Бидејќи повод за овај настап е 50-годишнината од монетарното осамостојување на државата и воведувањето на денарот како национална валута, ред е и сакам да истакнам и улогата и значењето на актуелниот тим раководен на Народна банка на Македонија на чело со гувернерката Анита Ангеловска Бежовска, што успешно се справуваат со предизвиците предизвикани од економската, тешката економска криза во земјата и во светот. За јавноста позитивно се, во јавноста позитивно се примат и нејзините одмерени, внимателни и правовремени јавни настапи, што е карактеристика нејзина, што впрочем е и вообичаено и за сите гувернери на националните банки во светот.